На сцена, вака е наречена третата самостојна изложба на фотографот Глигор Кондовски, кој денес ја отвори во просториите на Музеот на Тетовскиот крај. Фотографиите се во црно-бело издание, а се направени на неколку локални настани од областа на културата. Кондовски ни раскажа за каков стил на фотографија станува збор. Па ова е моја трета самостојна изложба на фотографии, втора во мојата земја, Република Македонија. Инаку ова е концептуален вид на уметност. Тоа се три фотографии во една. Тука се 20 фотографии. И ова се фотографии направени од културните збиднувања во нашата земја, поточно во град Тетово. И највеќе фотографии се од џез фестивалот, од Тетовскиот џез фестивал. Ќе трае 15 дена и така да луѓето можат слободно да дојдат во Музеот на Тетовски крај да си ги погледнат фотографиите, ќе трае до крајот на овој месец. Кондовски смета дека особено сега во време на пандемија, ваквите настани се и повеќе од добредојдени. Изложбата ќе биде отворена до крајот на месецот, а е поддржана од Министерството за култура.